Почнуваме со вестите и со најавата дека утре ќе се одржи електронската аукција во врска со изградба на платформата за паркинг на Дотиња на потегот пред трговскиот центар. Изградбата на платформата треба да допринесе таму да се проречи сообраќајниот метеж во градот, па и да се доуреди коритото на Отиња. Во Штип ќе се гради и втората платформа за паркирање на возила над река Отиња. Во врска со платформата за паркинг места над река Отиња на потегон кон основниот суд во Штип. Од кабинетот на градоначалникот на општина Штип информираат дека тендерската аукција на јавно наддавање ќе се одржи утре среда со почеток во 10 часот и 30 минути. На истата ќе учествуваат 6 од 9 пријавени фирми кои ги исполнуваат условите. Останатите 3 се одбиени заради недостатокот на целосна документација. Проценетата вредност изнесува 9 милиони и 400 денари без ДДВ, а со вклучен ДДВ е 11 милиони и 92 денари. Со изградбата на втората платформа над река Отиња се очекува сообраќајниот метеж во центарот на Штип да биде растеретен, а комплетно да биде доуредено и коритото на Отиња во централното градско подрачје. Што се однесува за доуредувањето на коритото на река Отиња од потегот кај црквата Свети Никола до Ново село, и таму работите ќе се интензивираат заедно со започнување на изградбата на платформата, со што во Штип коритото на река Отиња се очекува во краток временски период комплетно да биде доуредено. Уредувањето на коритото на река Отиња е приоритет за град Штип. Работите во уредувањето на делот од црквата Свети Никола до Ново село стагнираат, но со најавата за изградба на платформата пред трговскиот центар ќе се интензивираат и работите за доуредувањето на коритото на река Отиња, со што оваа река во Штип и нејзиното корито комплетно ќе добие примерен изглед. Жителите од населбата Пребек денес реагираа на информацијата за отворање на мал групен дом во нивната населба. Побараа одговор од надлежните, а најавија дека деновиве масовно ќе излезат и ќе кажат не на овој проект. Малиот групен дом треба да биде отворен до јуни и ќе се наоѓа на вториот кат од Центарот за аутизам. Неколку жители од штипската населба Пребек денес побараа одговор од надлежните, зошто во едно од нивните згради ќе се отвара мал групен дом. Револтирани, бидејќи никој ниту ги прашал, ниту пак ги известил за отварање на ваков дом. Денес не сакаа да зборуваат пред камера, со образложение дека се само 5 мина, а револтот е кај сите жители од населбата Пребек. Дека малиот групен дом ќе го попречи работењето и на Центарот за аутизам. Пред известен период реагираа и родителите, чии деца секојдневно го посетуваат овој центар. Ако се вознемирени, знаат да бидат некои деца и агресивни, особено кога се во пубертет. И сега доколку се донесат мари деца, има многу мари деца со аутизам, значи би било загрозено, значи не е тоа ни до вработените, ни до никој. Едноставно се случуваат повреди во основните училишта, меѓутоа овие деца се со многу голема сила. И родителите кои што имаат мари деца, за жал, еве и моментално не ги пуштаат во центарот, а откако ќе се скрати поставот, тоа останува невозможно за малите деца. Иако и родителите и жителите на Пребек се против отварање на мал групен дом, министерката за труд и социјална политика при нејзината последна посета на Штип изјави дека само ваков центар може да ги подобри условите за живот на децата без родителска грижа. Заради тоа што сме свесни за постоењето на големи нехумани институции, како што се Демир Капија, како што се други институции кои што се на територија на Македонија, но знаете, кога ќе влезете во нив, разбирате дека тоа не е соодветно живеалиште за ниедно дете, ниту за лице со попреченост во Република Македонија. Токму затоа интенцијата на Министерството за труд и социјална политика е да создава социјални услуги на локално ниво. И тој мал групен дом никако не го загрозува функционирањето на Центарот за аутизам. Центарот за аутизам е навистина важен. Го финансираме од една страна, друга страна финансираме
удружение на граѓани за да го збогати квалитетот за функционирање на тој центар за аутизам, но на вториот спрат кој што во моментов не е искористен како капацитет, создаваме заедно со општината мал групен дом и со тоа го збогатуваме квалитетот на услуги кон граѓаните, не го намалуваме. Малиот групен дом во Штип треба да биде готов до јуни. Во 100 квадрати ќе живеат 6 до 7 деца на возраст до 18 години. За нив ќе се грижат стручни лица. Ќе им бидат достапни 24 часа. Средствата за преадаптација на просторот се обезбедени од Министерството за труд и социјална политика. Македонија ќе инвестира во обновливи извори на енергија. Во новиот закон за енергетика планирани се поволности при изградба на фотоволтаични централи. Единствена можност на Македонија за зелената економија е да инвестира во производство на струја со помош на ветер и сонце, вели вице-премиерот Кочо Ангјушев. Инвестиции во изградба на обновливи извори на енергија, но и за енергетски ефикасни фасади се дел од проектите со кои македонските компании и домаќинства ќе може да конкурираат за добивање на пари преку поволни кредитни линии. Ова денеска го најави вице-премиерот Кочо Ангјушев при презентацијата на програмата за финансирање на зелена економија, а во организација на Европската банка за обнова и развој. Ова што го подразбира за развојот на зелената економија, подразбира поширок сет на мерки, кои што не се само инвестиции во делот на обновливи извори на енергија, него се и во делот на енергетска ефикасност, односно изолации на станбени објекти и се што подразбира енергетска ефикасност. Морам да кажам дека во моментов се работи истата работна група од УСАИД работи на Законот за енергетска ефикасност, кој што ќе биде исто така усогласен во целост со енергетската заедница во Виена, која што е надлежна за нашите енергетски проблеми, односно нашата енергетска политика пред Европската комисија. Ангјушев потенцира дека 1 евро инвестиција во енергетска ефикасност заштедува 2,2 евра во производство на енергија. Тој забележува дека на Македонија и преостанува да инвестира само во обновливите извори на енергија, бидејќи резервите со јаглен не се големи, а нема ниту газ, ниту нафта. Затоа, согласно новиот закон за енергетика, која е во собраниска процедура, се предвидени и поволности при изградба на фотоволтаични централи. Тука ќе пуштиме тендери до 200 мегавати фотоволтаични електрани, од причините кои што предмалце ги зборував, со не веќе фидинг тарифи, него со премиум тарифи, при тоа за да ја намалиме инвестиционата вредност на проектите, односно трошоците на приватните инвеститори, ќе одредиме државно земјиште и тоа од 5-та и 6-та категорија, бидејќи нема никаква смисла да вие земјоделско земјиште или шуми сечете за да правите фотоволтаици, него напротив земјиште кое што е од 5-та и 6-та категорија, ние ќе го определиме, ќе го парцелизираме на проекти од 1, 2, 5 мегавати. Источниот регион е еден од лидерите во изградбата на фотоволтаичните централи, а наскоро се очекува изградбата на првата ветерна електрана кај Свети Николски Богословец. Тешко повредена е 27-годишна пробиштипјанка со патничка на мотоцикл во сообраќајната несреќа која се случила вчера на патот Пробиштип-Крупиште. Во незгодата учествувале товарно и патничко возило. Тешка сообраќајна несреќа на регионалниот пат Пробиштип-Крупиште. Во незгодата учествувале моторцикл Труба, патничко моторно возило БМВ и товарно возило Мерцедес. Во незгодата со тешки телесни повреди се здобила со патничката на моторот 27-годишна пробиштипјанка. Поради сериозноста на повредите е пренесена и хоспитализирана во комплексот клиники Мајка Тереза во Скопје. Мотоциклистите се загрозена категорија на учесници во сообраќајот. По зачестените сообраќајни несреќи со мотоциклисти од Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот потсетуваат на врската за носење на заштитна опрема и одговорно учество во сообраќајот. Тоа се ризични групи на учесници во сообраќајот и токму затоа апел најпрвен до сите нив да бидат максимално внимателни и одговорни во сообраќајот, затоа што тие се најизложени и најмногу страдат во сообраќајни незгоди. Апелираме нивно внимателно, одговорно учество во сообраќајот и пред се користење на заштитни кациги со одветна заштитна опрема. Секој мотоциклист треба да знае дека некористењето на заштитната кацига се санкционира, меѓутоа треба да знаат дека користењето на кацигата е пред се за нивна лична заштита од евентуални со цел амортизација на последиците при евентуални сообраќајни незгоди. Ова е втора потешка сообраќајна несреќа на регионалниот пат Пробиштип-Крупиште. Претходно со тешки телесни повреди се здоби возач на джип откако со возилото излета од патот. Оваа година на подрачјето на СВР Штип регистрирана една сообраќајна несреќа во која настрада мотоциклист
Годинава на патиштата во државата 8 мотоциклисти го загубиле животот. Од полицијата е и следнава вест. Исчезна 17 годишна штипјанка. Родителите, роднините и полицијата трагаат по девојката која 2 дена не се вратила дома. Вчера нејзината 50 годишна мајка пријавила во полицијата дека околу 3 часот и 20 минути со нејзиниот сопруг забележале дека нивната 17 годишна ќерка не била во собата во која претходно спиела, односно дека не е дома. Се преземаат мерки за пронаоѓање на девојката. Инаку претходно во полицијата Проби Штипјанец ја пријави за исчезната неговата невенчана сопруга. Потврда за сите примени вакцини повеќе нема да биде потребна за упис во првооделение. Иако оваа одлука се косеше со законот за задолжително основно образование, таа беше еден од документите потребен за упис на првачињата, а во меѓувреме расте бројот на невакцинирани дечиња. Потврдата за сите примени вакцини повеќе нема да биде услов за упис во училиштата. Овој услов се коси со Законот за образование, со што се наложува задолжително основно и средно образование за секое дете. Бројот на родители кои одбиваат да ги вакцинираат своите деца во изминатите 3 години во постојан пораст. Според статистиките на патронажната служба во Штип, 6 родители одбиле да ги вакцинираат нивните деца, зашто им се закануваат парични глоби во висина од 300 до 650 евра. Опфатот на вакцинација во државата падна од 95 на 91%, со што се смета дека се загрозува колективниот здравствен имунитет. Најдрастичен е падот кај 12-месечните бебиња, кои треба да ја примат вакцината МРП, за која се претпоставува дека предизвикува аутизам. Од пред 3 години во Македонија почнаа да се употребуваат поливалентни вакцини и наместо 13 пати како претходно децата се боцкаат по 7 пати. Продолжен рокот за аплицирање за добивање на субвенции. Најверојатно по барање на ветеринарите, сточарите ќе може да ги достават барањата до крајот на месец јуни. Ќе се пролонгира рокот за поднесување на барањата на сточарите за субвенции. Најверојатно сточарите за финансиска поддршка од државата ќе аплицираат и во јуни. Ова е договорено меѓу Ветеринарната комора, Платежна агенција и Министерството за земјоделство по барање на комората дека до 15 мај ветеринарните екипи не можат на терен да ја спроведат имунизацијата против болеста јазлеста кожа и извршат попис во стадата. Постигнавме начелно некој договор во смисла на тоа да рокот се продолжи и се пролонгира. Верувам дека овој рок ќе го испочитуваат и ќе биде продолжен, со што ќе се намали притисокот, односно тензијата од страна на сточарите на цела држава. Рокот не е утврден, тоа е предлог наш да биде најмалку до 30 јуни. Што значи тие веќе имаат начелно до 15 јуни да треба да се пролонгира, но ние бараме до 30 јуни. Од Штипската ветеринарна станица вела дека ниту еден сточар нема да остане без потребните документи за субвенции. Со сигурност ви гарантирам дека ни еден сточар нема да остане да не може да му се изврши попис и да ги комплетира документи да ги поднесе за субвенционирање. И покрај тоа што е периодот повторно краток и покрај тоа што ќе се продолжи, но ќе смогнеме сили да едноставно оваа работа ја завршиме до крај без никаков проблем, да луѓето едноставно ги добијат своите средства. Годинава за 10% е зголемена финансиската поддршка за сточарството. Нема драстично намалување на сточниот фонд во Штипско и Карбинско, велат од ветеринарната станица во Штип, и покрај субвенциите сточарите не ги зголемуваат стадата. Заврши изградбата на споменобележјето на првиот претседател на Крушевската република Никола Карев во местноста Свиланово. Новото споменобележје се изгради со средства од програмата за рамномерен регионален развој и дел од буџетите на општините Кочани и Чечиново Облешева. Заврши изградбата на споменобележјето на македонскиот револуционер Никола Карев во местноста Свиланово, каде што загинал, а се наоѓа на територија на општина Кочани. Емил Василев од Центарот за развој на Источнопланскиот регион вели дека на 27 април
ќе биде пуштен во употреба спомен обележјето, ако се реализираше со средства од Бирото за рамномерен регионален развој при Министерството за локална самоуправа и дел од буџетите на општините Кочани и Чешиново Блешево. Настанот ќе започне уште во утринските часови со поставување на цркиња на спомениците на Никола Карев, едниот е во Кочани, другиот е на патот помеѓу Кочани и селата Чешиново, Блешево, Спанчево на место тркање, и на крајот како последна дестинација ни е самиот ново изградениот објект на локацијата Свиланово. Василев додава дека на настанот ќе присуствуваат 11 градоначалници од Источнопланскиот регион, представници на Министерството за локална самоуправа, но и членови на семејството на Никола Карев, како и градоначалникот на општина Крушево. Новото спомено обележје на македонскиот револуционер Никола Карев во местноста Свиланово чини 5.647.000 денари. Најголемиот дел од средствата се од националниот буџет, кој што реков програмата за рамномерен регионален развој, додека собствено кофинансирање имаат општините Кочани и Чешиново Блешево. Во моментов се чека и одлуката за доставените 4 проекти од 11 општини и од Центарот за развој на Источнопланскиот регион, кои имаат регионален карактер, а треба да се финансираат преку програмата за рамномерен регионален развој за тековната година. Од сферата на културните збеднувања, поточно за сите љубители на пишаниот збор, утре вечер пред Штипјани во Универзитетскиот ресторан ќе биде промовирана третата збирка поезија на авторот Ванчо Накев, насловена Камено зглавје. Штипјанецот Ванчо Накев подолго време живее во Норвешка, но за корените не заборавил. Пишува поезија, а неговото творештво се случува насекаде, но најмногу во неговата поезија изобилуваат емоциите за родната грудка. Неговата трета стрихозбирка Камено зглавје утре вечер пред Штипјани ќе биде промовирана во Универзитетскиот ресторан. Јас сум радосен што повторно по трет пат веќе имам ми се пружува прилика во својот роден град да се представам со една нова стихозбирка на една екзистенционална лирска рефлективна лирика или поетика и се надевам дека ќе им се допадне на читателите. Промоцијата е утре, во среда, на 25 април, во Универзитетски ресторан, во 19 часа. Каде ги пишувате песните? И како точно живеете? Па песните се пишуваат секаде, па дури во сон, во авион или на одмор или вамо или тамо, али дестинацијата е Осло, Упсола, во Шведска, Штип, тие се главни уточишта. Камено зглавје, како и целата збирка, се работи за една метафора или повеќе сплет на метафори, пред се за предизвик и барање на нов израз низ тие метафори, за еден послободен концепт на изразување, каде што на еден поетски и насушен начин може да се искажат сите тие работи што нас лично не обседнуваат во животот. Инаку Камено зглавје Ванчо Накев ја посветува на неговата внука за тоа да памети и да не ги заборава корените. Оваа книга ја посветувам на мојата сакана или пресакана внучка Алма со голема радост и со голем завет, бидејќи ние фамилиарно со брат ми се имаме иселено во Скандинавија. Речи си не останува никој друг овде од фамилијата, така да книгата е посветена на идните генерации кои се представени од мојата внучка Алма,
со завет да ги научат јазикот и културата на Македонија. Промотор на стихозбирката Камено с глави од Ванчо Накиев ќе биде Евтин Клетников, а книгата е печатена во издавачката Куќа Тројка. Исто така, книгата промоција имаше и во Скопје. Спортот и хуманоста одат рака под река. За што станува збор? Вечерва во штипскиот ирски паб Даблин се организира заедничко следење на фудбалскиот надпревар Ливерпул-Рома. На овој полуфинален надпревар во рамките на Лигата на шампионите на Европа се поканати навивачи на Ливерпул за да ја почествуваат волшебната енергија на Енфилд. На ова заедничко следење на фудбалскиот меч со топлина во срцата на навивачите ќе се докаже хуманитарниот карактер и ќе им се помогне на Марко и Ања со донација во одредените кутии, секој според своите можности. Фудбалот и хуманоста сплотени во заедничка средба на навивачите на Ливерпул во ирскиот паб Даблин вечерва како дел од Енфилд. Толку во вторничната информативна програма на Ирис телевизија. Довидување.